Ki. Znači, trenerot Pane Blažeski mora da se obide so ufrluvanje na sveži igrači, bideki njegovata ekipa je so 10 igrači, sigurno poveće napori ki ima, a za to se potrebni sveži kadri. Manevski. Darko Stojanov ostava topката да оди кај голманот Денковски, кој ја префрла на спротивната страна, кон Митрев. Ацковски. Невнимателен, ја губи топката, на место е Маневски. Пред да биде маут за Брегалница. Во дуел беше со Кристијан Костовски. Маневски до Додев. Ацковски. Ристен Умов. Собрај шест на Умчевски. Маневски. Прекрасно на Ристен Умов. Додев, убаво. На Умчевски. И сврдоваут. Веднаш е изведен. И невнимание на гостинската обрана, на брзана беше изведен ауто, тада видов стрелец кој беше на голот за Брегалница за водство 2:0. Изненаден бев и јас, изненаден и голманот на гостите, да проследим оваа акција во која што е лобован гостинскиот голман, а стрелецот е со број 14, Неумовски Марио. Недоразбирање или брза секавича акција, брзо изведе на аутострана на Дарко Додев, а стрелецот Марио Неумовски успеа да го лобува истрачаниот голман Стојан Димовски и еве во самиот почеток на овој надпревар 46-та минута Брегалница доаѓа до водство 2:0. Маневски, Бакрачевски, Маневски. Ристен Умов. Додевски, топка за Ристен Умов. Интервенира Делов. Ристен Умов, упорен. Не сепак. Дарко Стојанов беше тоа. Слободен удар за Тиквеш. Костовски беше тоа, со број 11. Делов. Топка за Христо беше тоа на место од браната на Брегалница. Зоомен Трштистова и повторно земе на топка. Убаво додавање кон Додев. Неумовски. Додев. Убава со пета за Михаил Маневски. Дали ќе стигне да упати центаршут. Центаршут за Ристен Неумов. Му посвета Делов. Нешто е досудено. Како е да е убава, прекрасна акција во која што Ристен Неумов ја очекуваше ова топка, меѓутоа пред него изникна Делов и ја расипова убава акција на Брегалница. Темелков. Делов. Со мало задоцнување или очекуваше преднос, даде преднос судијата Дејановски, но тук го увиди дека Тиквеш ќе загуби топката, ја враќа и досудува слободен удар кој веќе е изведен. Делов. Темелков. Обид да се проигра Лјамтевски. Додев. Недоразбирање со Наумовски. Спахил.
интервенција на Нумчевски, нов игра со рака. Дарко Стојанов. Мартин Стојанов. Двајци играчи Кулуриго. Прекрасно додавање за Ристе Румо. Можда за 31 0 и 31 0. Убава акција, мат во два потези. Дарко Стојанов, Мартин Стојанов, Ристе Румо. 31 0. Ја бележиме 50-та минута, 51-та минута. Ристе Румо. Реков навлегува во петтата десетина од животот, меѓутоа е вистински пример и дол за младите со својата борбеност, со својото залагање, дава и те како придонес во играта на Брегалница и во постигнувањето на головите. Со број 2 во игра влегува Ризов, а со број 8 излегува Костовски. Нова замена, трета замена во редовите на Тиквеш. Веќе 3:0, ако во првото полувреме имаше тешкотија Брегалница да го откри резултатот, веќе е сега се полесно. Уште во 45-та минута или 48-49-та, бидејќи имаше 3 минути судовско дополнување, падна првиот гол и веќе играчите на Тиквеш немочни губат со 3:0, а се игра само 52 минути. Реков во 30-та минута, играч со играч помалку, поради црвениот картон што го заработи капитенот Георги Мојсов, ги остави на цедило своите соиграчи, мака да мачат, при што еве до сега примија дури 3 голови, а до крајот има уште половина час игра. Делов изведува аут од Марти Стојанов, топката оди во аут. Замена кај Брегалница со број 8 во игра влегува Муерем, а излегува Дарко Додев. Тука е со број 6 Дујовски и со број 9 Кудијан. Значи Дујовски, Муерем и Кудијан во игра на местото на Дарко Додев. Честитки од шефот на стручни штаб Маријан Секуловски. Излегува и Ристен Умов и Кристијан Ацковски. Капитенската лента минува на раката на Дарко Стојанов, кога токму кај него и топката беше пред многу. Кудијан. Ризов. Наумовски беше тоа. Дујовски. Михаил Маневски. Успеа да се мине оваа акција. Маневски. Бакрацевски. Митрев. Вратарот топка. Дарко Стојанов. Бакрацевски. Се бара и високо подигнато знаеме со број 14. Беше тоа на Убовски, но помошникот судија го подигна знаменцето, сигнализирајќи недозволено офсайд позиција и директен удар за Тиквеш. Крај топката голманот Димовски. Имаше малку потрнување со рака, меѓутоа дозволи судијата да продолжи играта. Сега Тиквеш се заканува по левата страна. Прекрасен удар и уште подобра парада на Давид Денковски. Од колено, како
народски да се изразам, шутираше Христов, мисля, че не беше това. Меѓу това, репрезентативна обрана на голманот Давид Денковски изсврла во втор корнер. 6-2 во корнери за Брегалница, во голови 3-0. На токму по средината голо, повторно внимателен Денковски. Лямчевски, нов център шот на втората статива. Убава реакција, аут ќе биде тоа за Тиквеш. Не стигна Бакрацевски на оваа топка, која отиде во аут. Реков, имаше дошт и сега помалку прска, лизгав е теренот и треба внимателна, предпазлива игра и на едните и на другите, како во дуелите, така и во контрола на топката. Нов аут се поблиску до корнер за менцето на Брегалница. Кора се свара топка од играчите на Брегалници и сега брза контра. Наумовски беше тоа. На спротивната страна лошо додавање. Топка за Тиквеш. Со број 24 Христов. Темелков се подготвува за шутир. Шутираше силно, но непрецизно. Гол аут. Дегажман ќе видова на Давид Денковски. Дарко Стојанов. Бакрачевски. Митрев. Јован Мане Митрев. Бакрачевски. Не успеа дриблингот на Бакрачевски. Одземе на топкот играчите на Тиквиш. Организираат напад. И се одвива тука некаде до пред казениот простор на Брегалници, каде што берем за сега неприкосновени се играчите од одбраната. Убава акција на Брегалница, оди Марти Стојанов, закара за четврти гол и сепак успешна интервенција на Стојан Димовски. Прекрасно го направи ова и Марти Стојанов душте поубава интервенција на голманот Димовски. Спречи сигурно зголемување на резултатот од 4-0. Вако станува 3-0, Додев, Нумовски, Ристен Нумов, стрелци на головите. Убава топка кој Ризов. Маневски. Нумовски ваут, кој ќе го изведе Ризов. Го гледа распоредот на своите сиграчи, би гето сите покриени, плюс тоа е играч помалку се, сепак Христов. На место е Дарко Стојанов. Се послужи со раце, со број 6 Стефан Наумчевски беше тоа, прави слободен удар за топка за Брегалница. Кре топката Дарко Стојанов. Митрев. Манев, Митрев. Дарко Стојанов. Дујовски. Повторно Дарко. На спротивната страна не стигна Манев. Реков, лизгав е теренот, треба по-сериозна контрола во додавањето и во примањето на топката. Лизгав е теренот, лизгава е топката и затоа се овие непредвидливи киксеви.
А у затиквиш. Ризов. Лоша контрола. Маневски. Дујовски. Бакрачевски. Стојанов. Дарко Стојанов. Маневски. Дарко Стојанов. Во средина за Дујовски. Слободен е под десната страна. Јован Манев. Но дури сега доаѓа топката. Марти Стојанов може да влезе во казнениот простор. Марти Стојанов си даде предлог фор. А сега Христос се послужи со раци и со нозе. Акција на Брегалница. Маневски. Убав центар шут. Не стигна топката до напаѓачите на Брегалница. Интервенција на одбраната на Тиквиш. Темелков. Христов. Наумовски, Маневски, Бакрачевски, Митрев, убаво, во празно, прекрасно го прави тоа, играчот на Брегалница сакаше да го ловува голманот Димовски, внимателен беше и успеа и овој па да го спаси голот. Останува 3:0. 200% шанси за Брегалница, меѓутоа не успеа Наумовски овој пат во сета своја намера да реализаторски да постигне нешто повеќе. Еве ова ситуација уште еднаш. Останува резултатот 3:0. Воство на Брегалница. Додев, Наумовски и Листенова страци на головите во досегашниот текот над преворот. Темелков. Делов. Се бара Христов. Топка за него. На место е Дарко Стојанов. И расчистува. Реков, во првонештите на превари имаше малку контузија во и конфузија во одбранбените редови на Брегалница, меѓутоа да досега во досегашниот текот на преворот се е вред. Нова акција на Наумовски во напад. Има може да се задодавање. Обид за центар шут и ќе биде ова седми удар од аголот за Брегалница. Корнер на првата статива, прекрасен удар со глава и 4:0. Убава акција. Центар шут на првата статива. Да видиме кој беше стрелец. Со број 15, Јован Манев. 15. Да, со број 15. Јован Манев. А ја бележиме 65-та минута. 4:0 воство на Брегалница. Убедливо. Ке повторам по кој знае кој пат.
тиквеше со играч помалку, бидејќи во 30-та минута судијата Маријан Дејановски му покажа црвен картон на капитенот Георги Мојсов. Номовски. Убаво, двојно проигрување, Ризов е тука, дали ги има ја? Да, пенал. Не сепак жол картон ради заради симулирање. Јас мислев дека ќе биде ова пенал. Еве во контактот Ризов и со број 14 Марио Номовски. Жол картон за Номовски. Инаку и Марио Номовски е дел од екипата на млади фудбалери кај Брегалница, тоа се Давид Денковски, Марио Номовски и Анджело Николовски. Исто така и Јован Манев. Со број 22 во игра влегува Лјупче Кудев. На чие место за момент ќе видам. Број 14 излегува Марио Номовски. Лјупче Кудев не успеа овој удар од аголот да го забележа, трети удар од аголот, 7-3 во корнери за Брегалница, во голови 4-0. Воство на Брегалница убедливо, ако се има во обзир играта на тиквеш со 10 мина играчи на теренот. Дали ќе стигне Марти Стојано? Не, сепак пред него е голманот Димовски. И пред него престои блескава иднина на 16-17 години веќе настапува и за пионери, настапуваше и за пионерите, и кадетите, и младинците на Брегалница, а еве го и за сениорскиот тим. Лјупче Кудев, ке повторам, роде 7-12 декември 2003 година. Слободен удар за тиквеш, жол картон за Јован Манев. Само да забележам оваа ситуација, Јован Манев. Значи, жолти картони кај Брегалница, Додев, Номовски, Манев и Аскоски. Кај гостите Костов и црвен картон Георги Мојсов. Даден знак, центар шут токму на посредината на голот, невнимание на Денковски и од сето ова сепак слободен удар. Фолиран голманот Денковски, кој што е неприкосновен во својот казен простор, бековскиот простор или неговиот голмански простор, веќе изведен Дарко Стојанов, Михаил Маневски, Бакрачевски, Борем. Убава топка кон Маневски. Нема осеби ги тоа. Лизгавиот тенес го направи својото. Изнаден аут за тиквеш. Ризов. Се подготува нова замена со број 14. Во игра ќе влезе Стојан Петковски во редовите на тиквеш. А излегува Брајс 24 Симеон Христов. Ризов ја уфара топката во игра, но фаут токму по средината на теренот. Во аут ја и сврли
Мартин Стојано Фризов. Недоразбирање со својот соиграч Шао Цега за Брегалница. Ќе го изведе Михаил Маневски. Маневски морем. Бакрацки беше тоа, сега Митрев. Манев. Седумдесет и трета минута од надпреварот. Брегалница Тиквеш за сега 4-0. Додев, Нумовски, Ристен Умов и Јован Манев стрелци на головите за ова убедливо востана Брегалница. Топка беше убаво од Дујовски, а во осет се повлекуваше, од осет се повлекуваше Кудијан. Дегаш ван на Димовски, далеко на половината на Брегалница. Не успеа спахи аут за Михаил Маневски. Кудијан, Дујовски. Убава префрлува шири на спортивната десна страна. Кудев. Убава кон Кудијан. Гол аут. Се подготви нова замена во редовите на Брегалница. Со број 19 Стефан Костовски. Не, сепак Анджело Николовски. Темелков назад кон Димовски. Далеко на половината на Брегалница. Меѓутоа не мог да се играчите на Тиквеш. Со еден играч помалку Митрев. Не успеваат да и парират на Брегалница, која што во второто полувреме постигна 3 гола и им убедливо воство 4-0. Димовски. Ризов. Марти Стојанов успеа да ја поткачи оваа топка. Се жали на повреда Марти Стојанов. Дали се работи за нешто позериозно? Со број 19 во игра влегува Анджело Николовски со број 4. Не, тоа е замена кај Тиквиш, број 19 Стефан Костовски, а излегува Ристе Темелков. Е сега се е вред со Марти Стојанов, влезе во игра Маневски, Дарко Стојанов. Марти Стојанов, ја смени страната, сега дојде на левата позиција, центар шут на местото на пеналтикот, сигурна интервенција на Делов и прекината оваа акција на Брегалница. Митрев, Дујовски враќа назад кон Денковски, Маневски. Владимир Дујовски. Не прецизно, лошо ваут. И дури сега ова замена. Со број 19 излегува, влегува Анджело Николовски, а излегува Михаил Маневски. Одличен играч, имаше пех, така да кажам, повреда, незгодна. Околу 5-6 месеца паузираше, меѓутоа играч од школата на Брегалница, кој што веќе ги и намериса репрезентативниот дрес на едно од помладите
репрезентативни селекции, голема надош на штирскиот фудбал, како што впрочем тука и Кудев, тука и Асковски, многумени играчи веќе се очекуваат, затропуваат да вратат на младинските репрезентации на Македонија, што ќе рече дека Брегалница има добра иднина, а убаво е што оваа сезона од 10 ќе игра во првата лига, ќе имат овие млади дечки што да гледат, што да научат, што велат старите да запикасат од потезите на велемајсторите на фудбалот во екипите на Шкендија, Пелистер, Академија Пандев, Силекс, Шкупи и многу други, што ќе рече дека е тоа еден нов квалитет и за гледачите, и за играчите, да се гледаат квалитетни играчи од гостинските екипи, а со тоа да се уживаат и во некои нови велемајсторски потези. А од Забрегалница? Дујовски. Седум да се дјаса минута. Можда Забрегалница, убаво додавање на спортивната страна. Имаше и други решенија, Кудијан. Можеше и тој дупати ударен. Меѓутоа беше несевичен. Скок со глава на Делов. За момент рачистува. Дујовски враќа. Мартин Стојанов. Убава топка на спортивната страна и со Лизгетски старт, Костовски и сврлава аут. А да погледаме и да направиме преглед на резултатите, на останатите резултати од ова 27 коло. Каменица Саса Росоман 3:0, Пачковица Согово 2:0, Победа Кожув 2:2, Слога Виница Китго 2:0 и овде на градски Брегалница Тиквеш 4:0. Дарко Стојанов во висок вселенски скок враќа во казениот простор на Тиквеш. Нема играчи кај Тиквеш со број 3. Наумовски беше тоа. Се заморија еден играч, помалку ќе се повторно. 30-та минута, црвен картон за капитенот Георги Мојсов, кој ги остави своите соиграчи на цедило и ова резултира со ова високо водство на Брегалница 4:0. Наумовски. Делов кон Ризов стигнува. Наумтиски. Бараше прекршок играчот, да ги видиш брза акција на Брегалница. Муарем. Со број 19 Николовски. Со глава кон Мартин Стојанов, со број 6 сврлава корнер. Наумтиски Стефан за 8 удар од аголот за Брегалница. Ударот изведен, токму на пеналтикот, неочекувано од играчите на Брегалница. Мартин Стојанов доваѓа до оваа топка, борба за позиција и прави прекршок Мартин Стојанов. Сосема непотребно. Добро, се завршува со услов интерна опомена. Нема жолт картон, што е најбитно. А слободниот удар го изведува Ризов. Отстапува за Наумтиски. Наумовски. Петковски. Костовски. Ризов. Делов. Наумтиски.
на Умовски. Тука некаде комбинират кавадарчени Ризов. Еден од редките пробиви, обид да се стори нешто повеќе, а дали ќе успее сепак. Ризов се враќа назад, топка за Наумовски. Делов се решива на дриблинг. Беше потурнат од Муарем. Слободен удар токму тука во овој круг кој го бележува центарот на игралиштето. Нонтиски. Делов. Петковски. Не со број 3 на Умовски беше тоа. Сега е Петковски со број 14. Многу замени, може би и јас по некој пат може да погрешу, ќе ви простите да ја гледачи. Скоро 7-8 играчи се во игра. Може би некој ќе заборава од оние што се излезели би ги тоа. Така е тоа, топката е тркалеста, се е можно, па и грешка на коментаторот. Добра акција на Брегалници и Босно за Пес према нула. Пес према нула, Лупче Кудев. Ја бележим 85-та минута. Најмладиот ги дава податоците за него. Еден од најмладите, ако не и најмлад играч на Брегалница, Лјупче Кудев. По снимката забележуваме дека и играчот на Тиквеш влезе во голот со се топката, меѓутоа ајде да му препишеме гол на младиот Лјупче Кудев. Заслужува внимание овој играч кој што реков и ке повторам игра и за пионерите, кадетите, младинците, јуниорите. Сеги за сениорите на Брегалница некогаш во текот на денот може би да одигра и три утакмици, меѓутоа тоа е драшта на фудбалот, тоа е брендот институцијата наречен на фудбалски клуб Брегалница Штип. Беше потренат Дарко Стојано, да, го забележа судијата Дејано Скиова, свири слободен удар за Брегалница. Денковски кон Манев, Дујовски Дарко Стојанов, Бакрацевски. Не стигна топката до Куде, на место е Делов. Тука е Кудев, ја взема ова топка, Муарем. Дујовски, Муарем, прегрива двајцата среднисти. Дарко Стојанов, убаво, двојно прегривање, тројно. Дарко Стојанов, убав дриблинг. Бакрацевски. Шири на спортивната страна. Задоволен играчите на Брегалница од ова високо воство. Се поигруваат по средината на теренот и секако сака да растргнат обраната на Тиквиш и со брза акција да постигнат и шести гол. Едната рака веќе исполнета, 5-0. Се бара гол и за активност на втората рака, односно постигување на шести гол. Не стигна топката за Кудев. Лјамтиски во аут. Изодин аут. Лјамтиски некој од играчите на Брегалница ја поткачи ова топка. Грешно уфрлање и на фаут. Поблизу кон средината на игралиштето. 89-та минута, Брегалница Тиквеш 5-0.
Darko Stojanov. Убава напратката Анджело Николовски. Дарко Стојанов не успеа, сега пак Марти Стојанов, ќе ми простите да гледачи, не успеа да ја смири ова топка, која стигува до неговиот преземенјак Дарко Стојанов. Сега Денковски, Дарко Стојанов. Прекин на надпреварот, се жали за на повреда еден играч на Тиквеш. Се е вред со него. Мислам дека ќе го продолжи надпреварот, иако се укажува помош таму покрај теренот. Уште две минути судиско продолжување. Токму во ова судиско продолжување во првото полувреме Бергалница дојде во воство, дали ќе има надеж за некој нов гол. Остануваат уште овие 120 секунди да се доиграат и да започне долго очекуваното славје. Успехот за Бергалница и враќањето во прва лига. Но фаут за Тиквиш, поблизо до корнер знаменцето. Ништо е добра акција на Тиквиш, топка сигурно во раците на Давид Денковски. Нова брза контра. Брзо се сели топката на половината на Тиквиш. Марти Стојанов права во главата на Наумтевски. Николовски, центар шут на пеналтику, Делов ја сврза оваа топка. Нов центар шут и нова интервенција на Делов. Дујовски, знае тој да распали од далечина. Николовски, Дујовски, крај него е Ризов. Се уште дрибла Дујовски, Марти Стојанов. Убав удар од огромна далечина и на место е Стојан Димовски со крајни напори боксува и изфрла топката во девети корнер. Бергалница за сега има сигурно и високо водство од 5:0. Центар шут, точен на пеналтикот, Кудијан. Марти Стојанов, убав дриблинг. Дарко Стојанов го издудува јубилејниот 10-ти корнер. Меѓутоа овој момент судијата Маријан Дејановски свири крај на овој надпревар. Бергалница Тиквиш победа на Штипјани 5:0, Додев 1:0, Наумовски 2:0, Ристенумов 3:0, Јован Манев 4:0 и Любче Кудев 5:0. Драги гледачи, тука некаде крајот на овој пренос, се извинувам, но не крај и на директното јавување. Очекува соговорници да проследиме оваа заедничка оваа титула на Бергалница. После 4 години враќање на Бргалница во Проволигашкото јато, што ќе каже дека во годината на 100 годишен јубилеј, Бргалница на најдобар можен начин, играчите, раководството, менеджментот на клубот, на граѓаните на Штип, на сите искрени любители на футболот, на фалангата, на ултрабанда, дечките кои не ги штелат дланките и грлата, им носат најубав подарок, пласман на Бргалница во Прва лига. За сега се одјавувам, останете со здравје, уживајте во спортските преноси, а ги очекувам моите соговорници да кажат нешто повеќе за ова прволигашко славје кое веќе започнува. Од мене за сега до гледање до некоја нова спортска прилика, а се
го менувам местото на друга локација каде што ќе имам соговорници. Пријатно од мене.